Вистина е дека едно од најстарите прашања во историјата на психологијата се однесува на тоа како јазикот влијае врз умот. Дали јазикот што го користиме влијае врз тоа како гледаме на светот? Знаеме дека многу од нашите ментални процеси се под влијание на јазикот. Вистина е дека различни јазици различно ги сегментираат боите. Рускиот јазик, на пример, има два различни збора за она што говорителите на англиски го нарекуваат сино, што приближно одговара на светло сина и темно сина. Дали ова значи дека тие го перципираат светот поинаку? Вистина е дека некои наоди укажуваат на тоа дека домородните руски говорители гледаат две нијанси на сина боја, што ја утврдува поделбата помеѓу светлосината и темносината како различна од поделбата на луѓето чиј мајчин јазик е англискиот. Вистина е дека домородците што живеат во Квинсленд, Австралија, го перципираат просторот многу поинаку од начинот на кој ние го доживуваме. Прво, тие географски го представуваат просторот околу нив. Така, наместо да кажат дека нешто им е одлево, тие велат дека е на запад. Но, работите стануваат уште поинтересни кога станува збор за представувањето на времето. Вистина е дека повеќето од нас мислат дека времето тече од лево кон десно или од десно кон лево, а тоа може да има врска со насоката на која читаме. Една од причините да се мисли така е што арапските и хебрејските говорители имаат тенденција да го представуваат времето дека тече од десно кон лево. Интересен исклучок од ова правило доаѓа од студиите спроведени на говорителите на Аймара, кои живеат на Андите во Јужна Америка. Тие го представуваат времето како тече од напред кон назад. Значи, минатото е пред нас, додека иднината е зад нас. Иако ова е во спротивност со некои од метафорите што ги користат луѓето од англиско говорно подрачје, исто така може да се каже дека е повеќе во согласност со тоа како всушност го доживуваме времето. Вистина е дека една нова студија покажува дека дури и најосновниот, најмалку абстрактниот ментален феномен е под влијание на јазикот – болката. Вистина е дека обработката на болката долго време се сметаше за брза и автоматска, тоа е можеби последниот ментален феномен што некој би очекувал да биде под влијание на јазикот. Ова ги прави новите наоди за влијанието на јазикот врз болката уште поизненадувачки и неочекувани. Експерименталното поставување било едноставно. Двојазичните лица биле подготвувани со англиски или шпански реченици, а потоа им биле администрирани болни стимули. Првото откритие е дека процената на лицата за јачината на болката се разликувала во зависност од јазичниот контекст. Ова, само по себе, не кажува ништо за обработката на болката и перцепцијата на болката, туку само за известувањата за болката. Вистина е дека шпанскиот лингвистички контекст е тој што доведува до посилна болка, иако е премногу рано да се шпекулира за причините зошто е тоа така. Студијата била ограничена на овие два јазика и би било важно да се види како овие резултати ќе се генерализираат на други јазици.